Добро утро, почитувани слушатели на Радио Лидер ФМ. По малата пауза на Утро со Златев се враќаме подобри од претходно, го будиме волкот во нас. Во меѓувреме светот влезе во војна, има еден огромен конфликт во Украина, владе огромна економска криза, депресија, нихилизам. Човештвото влезе во една навистина лоша фаза, но зошто да го коментираме тоа што можеме буквално сите да го видиме, нешто што е кој канал и да свртите ќе видите само тага, очај, бомби, луѓе раселени и некоја мотивација за борба против нешто за што мислевме дека одамна е победено. Ово утро разговарам со еден човек кој не доаѓа од Македонија, еден професор, доктор Кенан Црнкич од Сараево, писател на мотивацијска литература. Поради законските прописи мора во оваа емисија да имаме и симултан превод од јазик кој сите го разбираме, но ете, законодавците одлучиле нешто и кои сме ние да им се спротиставиме, односно ќе не одземат лиценцата доколку го направиме тоа. Добро утро за доктор Кенан Црнкич. Ви дојдовте во Скопје да промовирате книга под наслов "Внимавај кој волк го храниш". Еве ја книгата за нашите слушатели во издание на Топер. Книгата има околу 150 на страници и е мотивацијска литература. Доктор Кенан, зошто одлучивте да ги мотивирате еви македонците? Имате огромни тиражи во Босна и Херцеговина, во Хрватска, во Словенија, во Србија. Бестселер сте балкански за на нашиот регион. Што ви текна еви и нас? Или ние последни некако сме за мотивација? Pre svega hvala vam na pozivu i zaista mi je čast i zadovoljstvo evo biti u ovom vašem predivnom studiju i obratiti se vašim slušalcima. Пред се ви благодарам на повикот да дојдам во вашето студио и да ја промовирам мојата литература. Jako dugo su mi ljudi iz Makedonije pisali. Ja imam jako velik following na društvenim mrežama, 100.000 ljudi prate Facebook, Instagram. Kada ćete u Makedoniji, kada će knjiga u Makedoniju izaći? Evo, konačno je izašla, tako da ovo je moja inače druga knjiga. Ja sam napisao 3 knjige, prva je ovog tipa 7 tajni uspjeha, to je knjiga Kako postati uspješan. Ovo je Pazi kojeg vuka hraniše, druga knjiga Kako postati sretan, ona je balkanski bestseller. 7 tajni uspjeha, inače Amazonov bestseller, znači globalno, i moja treća knjiga Nadživjeti život, tako da se nadam i vjerujem da je ovo početak mog boravka u Makedoniji, saradnje sa Toperom i druženja sa makedonskim čitaocima. Долго време сум повикуван да дојдам во Македонија и да ги промовирам моите книги. Имам многу на 100.000 фоловери на Инстаграм, на Фейсбук. Константно добивав повици кога да дојдам во Македонија и да ги промовирам моите книги. Инаку, мојата прва книга 7 тајни на успехот. Втората, предпоставам дека првата беше преведена од страна на Топер и втората е Внимавај кој волк го храниш. И има и уште една книга, нели, трета, како беше, извинете? Надживети живот. Надживејте го животот. Веројатно, јас сум малку по природа скептичен човек, понекога знам да имам и нихилистичка фаза. Навистина, се уште имам скоро, тоест веќе наполнив 30 години и не можам да разберам како може човек да се мотивира и да стане успешен читајќи книги. Ако беше толку лесно и ако преку книга можевме да станеме успешни, веројатно ќе имаше многу успешни луѓе во светов. Дали може би единствено бизнис ориентираноста ви е главна причина да пишувате вакви книги? Ние сме имале многу мотивацијски писатели. Голем дел од нив можам да ви кажам, се не можам да тврдам за вас, вие сте сепак професор, не ни се продавате како некој милионер, но голем дел од нив
ни продаваа како стигнале до врвот, а всушност само заработуваа од нашите книгите кои ни ги продава и така стигаат до врвот. Зошто сте вие различни од овие мотивацијски писатели? Da, ja inače isto tako kao i vi bio sam jako skeptičan, jel? Dakle, ja vjerujem da je ovo moje drugo poluvrijeme života, kao u fudbalu, jel? Ima 2 poluvremena. Prvo poluvrijeme ja sam počeo svoju karijeru kao obični službenik, pa sam svo vrijeme paralelno radio i studirao. Dakle, bio sam direktor jedne velike financijske institucije, pa sam bio direktor Zavoda zdravstvenog osiguranja. Dakle, u jednom momentu života imao sam jedan zdravstveni izazov kada zapravo čovjek se sretne sa, da tako kažem, svojom mortalnošću, sa smrtnošću. Jel? U tom momentu sam bio poslovna ličnost godine, menadžer decenije, dakle sve te neke titule, profesor na fakultetu, generalni direktor, sjedio u 4 upravna odbora, imao 3 svoja privatna biznisa i onda se dosi taj neki wake up call, jel? И јас исто така сум бил скептичен во поглед на мотивацијската литература, меѓутоа мојот живот можеме да го поделиме на 2 полувремења. Или првото полувреме беше во кое јас бев еден, речеме, обичен службеник, а и секако успеав да бидам на врвот во многу погледи, нели бев бев во некои управни одбори, бев професор на универзитет, значи прилично успешен човек и приватниот бизнис ми одеше од рака, меѓутоа во еден момент се соочив со својата морталност, со својата смртност и тоа за мене беше некој вид на wake up call, нели, повик за будење, после кој јас се определив, нели, да ги мотивирам луѓето. I znate zašto? Niko nas ne uči ni u školi, ni na jednoj razini, ni osnovno, ni u srednjoj, ni na fakultetu, ni doktorata, kako se to postaje uspješan i kako se to postaje sretan. To je nevjerovatno. Sve nas živo uči, samo nas to ne uči. Нели професорот вели дека никој нас не учи како да станеме успешни, среќни и задоволни, ни во училиште, ни понатаму. Тоа едноставно преостанува на нас. Ja. I ono što je, evo, pošto je vaš treći dio pitanja, šta je razlika između mene i ostalih ljudi koji se bave ovom tematikom? Dakle, ja sam po svim nekim mjerilima već bio uspješan čovjek, i financijski, i materijalno, i nagradama, prije što sam počeo pisati. Dakle, ja koristim priče o svojim knjigama. Kažu da se priče pričaju kako bi uspavale djecu i probudile odrasle. Јас се разликувам од другите мотивацијски писатели по тоа што јас бев успешен и пред да почнам да се бавам со оваа работа и јас ги користам приказните од мојот живот да на некој начин ги мотивирам луѓето, да им објаснам што треба да прават. Jedna kratka priča koja zaista, znači, može opisati šta je ovo, zbog čega je drugačije. Kažu da je jedan majstor podučavao kroz igru i zabavu. Mi smo to zaboravili, svi su nešto ozbiljni i tako dalje. I penjao se na neku krušku. I onda je pao s te kruške i dobro se udario. I svi su ovi učenici krenuli, zovite doktora, zovite doktora. Kaže on, ne, zovite mi nekog ko je pao s kruške. Исто така има една приказна за еден човек кој паднал од дрво и тоа се работи за еден мајстор и луѓето кои се собрале околу него, во главном деца, велеле викнете доктор, меѓутоа тој рекол не ми викајте доктор, туку викнете ми некој кој паднал од крушка. Да, но веројатно доктор повеќе би му помогнал. Вака, ако се повредил, навистина мислам дека докторот повеќе би завршил работа. Црнкич, зошто внимавај кој волк го храниш? Од каде ова симбиоза, ова, нели, споредување со волк? Зашто станува збор? Dakle, jedna priča o ovoj knjizi, znači knjiga je sastavljena od dosta priča i naravno jednog narativa koji se provlači, ali jeste upravo priča pazi kojeg vuka hraniš. Dakle, riječ je o priči koja je
to je stara legenda Cherokee Indijanaca po kojoj poglavica prenosi najmlađem članu plemena tu priču. Kako se u duši svakog od nas vodi bitka, koja nalikuje bitki između dva vuka. Jedan vuk predstavlja sve ono što je zlo. Znači, sve ono što je zlo. To su, negativne misli, ljubomora, mržnja, sve ono što na neki način nas vodi u zlo, u negativnu energiju i tako dalje. Drugi vuk predstavlja sve ono što je dobro. I sada dijete ko dijete postavlja pitanje, jel? Pa ko na kraju pobjedi, jel? To je uvijek istina, jel? Kaže taj poglavica, uvijek pobjeđuje onaj vuk kojeg ti hraniš. I zato je pazi kojeg vuka hraniš. Dakle, to je jedan poziv na svakodnevnu borbu zato što je život samo 10% onog što se nama dešava. A 90% kako mi odlučimo da ćemo reagovati na ono što se nama dešava. Значи, насловот на оваа книга влече инспирација од една приказна на Чироки индијанците, која исто така прераскажана во мојата книга. И всушност се заснова на една легенда на Чироки индијанците, во која поглавицата на племето е тој кој на најмладиот член на племето му објаснува, му пренесува една мисла, една идеја за тоа дека во душата на човекот постојат два волка. Едниот волк го символизира сето она добро, а другиот волк она што е лошо. И сушност на крајот победува оној волк кој најмногу го храните, на кој најмногу му посветувате внимание. Исто така, она што ние го доживуваме, тоест нашиот живот, е само 10% од она што го правиме. 90% е она што ќе одлучиме да го направиме. Јас много би ви одговорил среќа да беа само два волци во нас. Мислам дека кога еден човек си истражува себе си, ќе најде дека многу повеќе фактори од доброто и злото има во себе. Da. Pa upravo to, evo, priča je, mislio sam da ćemo i detaljno pročitati, ali nabraja šta je to sve zlo, a šta je to sve dobro, ali zašto ja mislim da su ove knjige, pazite, moje knjige su na Balkanu prodate, to su zvanični podaci, preko 500.000 primjeraka. To još nije zabilježeno u novijoj istoriji. Dakle, zašto je to bitno? I kad me neko pita šta je zapravo tajna te knjige, ja mislim da je ključna tajna u nekoliko stvari. Dakle, prva stvar je, tu su male knjige, ko što ste sami primijetili. Danas u ovom svijetu digitalizacije i brzine nema niko ni vremena, ni živaca da čita 400 stranica ičega. A i Aristotel je rekao, ako ne možeš puno reći u malo, onda o tom ne znaš mnogo. Jel? Druga stvar je priče. Jer mi smo ovdje odrasli na pričama. Svima su neke, jeli, i kad ja vama ispričam priču, to vama uđe u podsvijest drugačije nego neki fakt. Nabijene su motivacijom, pozitivnom energijom, ali ono što je možda zapravo ključno jeste ta iskrenost. Dakle, ja sam svaku ovu knjigu pisao sam sebi. I tu negdje ljudi osjete, kao da ste hodali tim putem i dan danas da se borite s tim. Dakle, niste našli odgovore na sva pitanja, nego bore se u vama ti vukovi i na neki način one neke probleme koje sam ja imao, pokušao sam pomoći ljudima, jer ne možemo mi baš sve i ne trebamo naučiti na svom iskustvu. Previše kratak je život da bi mi svaku stvar na sebi naučili. Treba nam neko malo otvoriti neka vrata, pokazati nam neki put kako bi se brže kretali i kako, jedna moja rečenica je jako dosta na društvenim medijima poznata, nije važno da uspiješ u životu, važno je da ti život uspije. Dakle, to je poenta ovih knjiga. Ok je postati uspješan, ali istovremeno važno je da ti tvoj život uspije, da budeš sretan, da budeš zadovoljan, da svakim danom ispunjen i da osjećaš da imaš kontrolu nad tim svojim danom i nad tim svojim životom. Професорот вели дека неговата книга е продадена во повеќе од 500.000 примероци. Тоа не е случајно. Пред се, на што се должи тој успех? Пред се во краткоста, на самата книга.
Аристотел вели дека нели ако не можете некои работи да ги кажете во неколку зборови, значи дека воопшто не ја познавате таа тема. А второто нешто што е важно тука е дека книгата се состои во приказни, а приказните се тие кои подобро од факти на еден човек би можеле да му укажат што треба да направи во одредена ситуација која не ја познава, бидејќи нели ние како живи битија не можеме да доживееме се. Животот е премногу краток и понекогаш ни е потребно туторство за одредени работи и затоа пораката е дека не е битно да се успее во животот, туку е битно нашиот живот да успее. Знаете, прашањето тука, големото филозофско прашање е што е тоа успех. Например, нели, низ мојата работа мора човек да се среќава со секакви луѓе. Сум се среќавал со многу богати, екстремно богати луѓе и практично скоро и да не постои некој од милионериве, олигарсиве, претерано богативе луѓе во Македонија кои не сум го запознал и со кој барем еден не сум ручал барем еднаш. Морам да ви кажам дека не би се менувал со никој од нив, независно од тоа што и посакувам и јас како нив да имам возач, посакувам, нели, и мене животот да ми биде да имам се што ќе посакам, но едноставно ја гледам несреќата која овие луѓе ја имаат и проблемите со кои се соочуваат, а јас, иако живеам многу поскромно од нив, едноставно ги немам. Дали успехот може да се мери со пари, дали успехот може да се мери со постигнувања, дали успехот може да се мери со иновирање, дали успехот може да се мери, или можеби најуспешно е да си бидете обичен семеен човек кој едноставно ужива во неделниот ручек заедно со неколку дечиња околу вас. Феноменално питање. Значи, јако важно. Ја када сам писao своју прву книгу, 7 тајни успеха. Dakle, ja sam uzeo kao neki doktor nauka riječnik da vidim kako se to definiše uspjeh. I dakle, nema definicije uspjeha u riječniku. Dakle, ja sam čak našao i definiciju ušna resa od puža. I to ima definisano, ali nema definicije uspjeha. Zašto? Zato što uspjeh svako za sebe definiše. I zato ta knjiga za koju se nadam da ćemo nakon Vuka veoma brzo i nju izbaciti na makedonsko tržište 7 tajni uspjeha, kada otvorite knjigu, u njoj imate ogledalo. I to je bio neki nešto ljudi kažu, wow, ogledalo, vidite sebe. I piše, ovdje vidite osobu koja je odgovorna za vaš uspjeh. Onda su mene malo mediji, novinari u regiji, pa znate, nije baš sve do nas. Pa ima nešto i do države i do ovoga. Da kažem, ne, niste me shvatili. Samo vi i niko drugi smijete sebi definisati šta je to za vas uspjeh. Nekom je uspjeh što kažete biti oligarh, nekom je uspjeh biti profesor, nekom je uspjeh biti dobra majka, nekom je uspjeh biti dobar čovjek. Što bi rekao Balašević, princip je isti, sve su ostalo nijanse. I ja sam zapravo u 7 tajni uspjeha donio te principe. Kako se od tačke A dolazi do tačke B, ali pod uslovom da ste vi oni koji ste definisali šta je za vas uspjeh. A ne da vam je to definisalo društvo, roditelji. Ne možete pogoditi metu koju ne vidite. Еве, например, знаете, понекогаш добро, кога човек се наоѓа на крстопат, кога не знае што да прави, Tako je. Што е за него успех? Prva priča o toj knjizi ne može biti jednostavnija. Priča o Alisi u zemlji čuda. Dolazi Alisa na raskrsnicu i pita onu mačku. Ja sam uvijek mislio da je bio zec. Stalno kažem zeca, nije zec, nego mačka. Kaže, oprostite, kojim putem ja treba da krenem? Kaže mačka, to zavisi gdje si naumila da stigneš. Ali kaže, ja ne znam gdje sam naumila da stignem. Kaže, onda je sasvim svejedno kojim ćeš putem krenuti. Вака да рекапитулираме, докторот спомна дека пред да почне да ги пишува овие книги за успех, земал речник и се пробал да најде дефиниција за успехот, но ја немало. Нашол дефиниции за многу банални работи, како некои сосема небитни органи на еден полжав, меѓутоа не успел да најде дефиниција за успехот. И затоа во неговата книга 7 тајни на успехот
постои на првата страна, ми се чини, има едно огледало и под тоа огледало пишува ова е личноста која е одговорна, ова е особата која е одговорна за вашиот успех. На што нели многу медиуми изреагирале во меѓувреме, меѓутоа тој рекол дека изричито тврди оти не постои друга личност која може да го дефинира и да го постигне успехот во вашиот живот, дека исклучително за тоа сте одговорни вие самите. И тука нели го спомнавме Ѓорđe Балашевиќ кој вели дека принципот секогаш ист, но нијансите се различни. За некого е успех да биде добра мајка, за некого е успех да биде добра сопруга, добар писател, добар бизнисмен, политичар и така натаму. Исто така ја спомнавме нели таа анегдота за зајакот кој не знал каде да тргне и тој зајак ја прашал нели мачката каде би можел да тргне, каде да тргне за да стигне до одредено место, а мачката му одговорила дека нели тоа зависи од неговиот наум, од неговата идеја каде мисли да стигне. Зошто ви ова обседнатост со бројот 7? Имате 7 тајни на успехот, а во книгата најдов дека имате и 77 прашања кои секој треба да си ги постави на себе си. Сео, ја на 7 живеам, кад? Не го одбрав ова преку некоја вселенска математика или геометрија, но што е ова со седмиците? Да. Знате како, јас сум роđен 7.8.1977. Dakle, imam 3 sedmice. I kad sam razmišljao, vidite, toliko je podjela u ovom našem društvu i ovi ratovi koji su bili sve, tražio sam neki broj koji u svim religijama i kod svih naroda simbolizira dobro. Dakle, znate kako, na primjer, 4 kod Japanaca je grozno, ne znam, 3 vamo, ovdje 1. Nemate ni jednu religijsku knjigu u kojoj 7 nije pozitivno. Znači, uzmete Bibliju 7 dana, 7 apostola, jeli, vamo imate u Koranu, ne znam, u suri Fatiha 7 ajeta, pa se 7 puta ide okolo crnog kamena kada se na Meki. Pa u budizmu kaže, u principu sve je 7 i tako dalje, pa i Tito nije mogu izdržati, pa imamo 7 sekretara skoja, pa imamo 7 dana u sedmici, pa imamo 7 boja u dugi. 7 je broj Sedmičara jeme sedmica vo Skopje. Numerološki 7 je broj koji simbolizira tajnu. Zato je 7 tajni. Jel? Inače ima jedna zanimljiva stvar, kad ljudi zatvore oči, kažete im zamislite neki broj. 83% ljudi zamisli broj 7 iz nekog razloga. Jel? Tako da nije definitivno slučajno. Докторот вели дека самиот е роден на 7 август 1977 година, во тој датум има 3 седмици, а исто така седмицата, бројот 7, се појавува во многу религии како позитивен символ ке муслиманите кои 7 пати кружат околу светиот камен, 7 тајни во христијанството, во будизмот исто така, да речеме бројот 4 символизира нешто негативно на далечниот исток и затоа тој број 7 е тој смета дека носи среќа и дека универзална порака носи, дури Тито имал 7 секретари на ској и тоа би било всушност една позитивна порака. Како и бајке каже, и за 7 гора и 7 дола, оне бајке. Што е увijek 7? Да, има неки разлог. А у сваком случају е позитиван, тој поета. Преведете. Да, исто така и во бајките имаме позади 7 гори, позади 7 долини. Снежана е 7 патулјака. Снежана е 7 тажужиња. Пред една недела бев гостина на телевизија и ме праша околу војната во Украина, да судам и проценувам кој е крив, кој е виновен. Не влегов во таа авантура, едноставно одлучив да не коментирам, иако секоја војна е лоша и тоа што го прави Русија е навистина одвратно, но има една ситуација каде што големиот писател Александар Солженицин на едно место вели: многу е лесно да направите, ќе беше многу лесно доколку луѓето можевме да ги поделиме на добри и лоши, злото да го тргнеме на страна и така да го
да го уништиме, но поделбата на добро и зло, вели Солженицин, оди ни секое човечко срце. Така што за да го поделите доброто од злото, ќе треба да направите ресни с човечкото срце. Оваа ваша симбиоза со волците е нешто слично на ова што го имам прочитано, нели, кај Солженицин. Дали војните, дали ова деструктивно однесување, оваа депресија, доаѓа поради индивидуалните нереализираности на луѓето, поради тоа што луѓето прво не осознале што е за нив успех, што е за нив среќа, па тоа сега се рефлектира на некое колективно ниво. Znate kako, danas taj pesimizam je nacionalni sport na Balkanu i olimpijska disciplina. Pa ne samo na Balkanu. Svuda, pazite, upravo ste, apsolutno svuda. Gdje god krenete, evo ja u Austriji predajem na fakultetu, isto tako osjeti se. Ако скандинавците се толку среќни, зашто толку малку деца имаат? Еве, јас си го поставувам. Zašto im je stopa samoubistava tako visoka? Upravo tako. Znate zašto? Vidite, ima jedna onako zanimljiva vježba, evo zaslušao se za sve. Moj mali sin je nekada davno nacrtao kao dijete, mislim, jedan veliki krug i unutar njega neki mali krug, mislim, bez veze. Ali ga je to poklonio meni kao tati, ja sam to držim na stolu. I ja sam dugo razmišljao o tome, jer ja vjerujem da su znakovi uvijek tu oko nas, jel? I onda sam nekako taj veliki krug nazvao krug zabrinutosti, krug brige, a mali krug utjecaja. Dakle, šta je krug zabrinutosti? Ok, sad se dešava Rusija i Ukrajina. Pazite, ja to razumijem, ja sam kod dijete proveo cijeli rat u Bosni. Jel? Znači, jako dobro razumijem, to je strašna stvar, to su strašne traume. Inflacija, korona, globalno zagrijavanje, sve ono o čemu narod priča, mi na to nemamo utjecaja. Krug utjecaja, onaj mali krug, je s kim ću se ja danas vidjeti. Šta ću ja uraditi, s kim ću popiti kafu, šta ću naučiti, šta ću pročitati da meni i ljudima oko mene bude dobro. Znači taj neki makrokosmos i mikrokosmos. I zapravo pitati sebe, ja vjerujem da neuspješni i nesretni ljudi 80% vremena provode u krugu zabrinutosti. A ovi drugi 80% u krugu utjecaja. Dakle, vidite, moram ja znati da se dešava to u Ukrajini. Moram ja to pročitati. Ali ne moram cijeli dan o tome pričati. To je poenta. Znači, moram se zapitati šta ja danas mogu uraditi, jer vrijeme je valuta budućnosti. Ili ako veke ste toliko zagriženi, podete i pomagajte im na tije šta god. Ali ako se borite za uspjeh i za sreću, doću danas na vaš rad. Prenijet ćemo neke pozitivne poruke. Upoznaću neke nove interesantne ljude. Radit ću nešto da mi bude bolje. Pročitat ću to i to, jer tu i tu mi treba neka nova. Znači, šta je u krugu moga utjecaja, na to se treba koncentrisati i na 5 ljudi s kojima si okružen. Jer mi smo uvijek prosjek 5 ljudi s kojima se družimo. Докторот вели дека песимизмот зема замав не само на Балканот, туку и во целиот свет, и дека он таа дилема ја разрешува на еден начин, инспириран од една слика, многу проста слика на неговиот син, кој му ја нацртал и му ја подарил, и тој ја држал во неговата канцеларија. Се работи за еден круг голем и во него еден помал круг. Тој доста долго размислувал за тоа што представуваат тие два круга и дошол до заклучокот дека големиот круг е всушност зоната или просторот во кој сме ние засегнати или загрижени, а малиот круг е круг на влијание. Тој поголемиот е се оно што се случува, Украина, да речеме елементарните непогоди, коронавирусот и така натаму. А малиот круг е оно што човекот всушност може да го направи. И верува цврсто во тоа дека успешните луѓе 90% од своето време го поминуваат концентрирани во кругот на влијание, а неуспешните се тие кои се константно загрижени, константно зборуваат за сите работи што се случуваат околу нив, а на кои немаат влијание. Тој самиот вели дека поминал низ војната во Босна и дека доста добро знае како е тоа да се биде во војна. Меѓутоа, единствено што може да направи
она што е во негови раце, она на што може да влијае, и тоа е единственото нешто за што човек реално би требало да се научи себе си да биде загрижен. Вие вашата книга во Македонија ја продавате преку издавачката куќа Топер, едно од по-еминентните издавачки куќи во нашата земја. Како дојде до оваа соработка? Ете, на социјалните мрежи ве барале да дојдете кај нас и вие преку Топер доаѓате кај нас. Како изгледаше таа соработка и мислам дека може да ја најдат веќе книгата во сите книжарници на Топер, но и во дистрибутивната мрежа низ целата земја. Znate kako, ja vjerujem u životu da nema slučajnosti i da mi koračamo prema mjestima i ljudima koji nas čekaju od uvijek. Tu se tako slučajno desilo, što kaže jedan moj prijatelj, slučajno, jel? Nekako puno je bilo upita iz Makedonije i mi smo se onako usput upoznali, veoma brzo smo dogovorili saradnju, ljudi su zaista vrhunski. Ova 2 dana imamo jednu stvar, a to je, ja vidjeli ste, potpisujem knjigu s tom nekom srebrnom hemijskom i svi koji u Toperu budu kupili će zapravo dobiti moj potpis sa imenom, s prezimenom, sa svim što uz to ide i pokušavamo, mislim da smo uspostavili jednu saradnju gdje je energija dobra, gdje vjerujemo u knjigu i poruku koju knjiga nosi i to na kraju mora polučiti uspjeh i nadam se eto i podršci i druženju sa ljudi, sa čitavcima Makedonije kad malo, hajde tako kažem, na sajmu knjiga ili kada dio sa koronom se konačno više završi pa budemo mogli da se i slikamo i grlimo i upoznajemo i da više prestanemo sa tom socijalnom distancom. Znate, socijalna nam bliskost treba danas više nego ikada. Докторот вели дека оваа соработка дошла прилично случајно, но тој не верува во случајности. Луѓето секогаш се наоѓаат доколку се предодредени, нели, да се сретнат и тоа се случило прилично брзо. Нели во овој период не е можно да се направат некакви, поради короната, не е можно да се направи промоција, меѓутоа наскоро се надева дека, нели, како што се ближи летото, ќе има повеќе можности за дружба, за средби, за промоции, каде што ќе можеме, нели, сите да се гушнеме и да ја завршиме оваа социјална дистанца, бидејќи ни е потребна социјална блискост. Може би случајно јас вчера со еден пријател разговарав за бројот 7 и сега ми доаѓа книга со 1.000.000 седмици во неа и ние имаме FM 107 запирка 4. Ви благодариме многу за вашето гостување. Се надевам дека успеавме. Мене ви успеавте да ме убедите како скептик да ја прочитам и преку приказна да научам нешто. Ние сме Лидер FM, а лидерот мора да учи постојано и да биде среќен, затоа што инаку не би бил лидер. Лошите лидери го носат светот во погрешен правец. Господине Црнкич, ви благодарам. Ако имате нешто за крај да им кажете на нашите читатели. Слушатели се извинувам. А ваши читатели идни. Да, а ваши идни читатели. Evo, jedna stvar, rekli ste leadership, eto ja sam na tom leadershipu doktorirao, na liderstvu. Svi mi trebamo biti na lideri. Na Harvard univerzitetu. Lideri, svi trebamo biti svoga života. Dakle, sve počinje od nas. I preuzeti, ja sam, ne nosim više vizit kartice. Dakle, imao sam prije direktor ovoga, sad ima jedna kartica, kad neko baš insistira, piše dr. Kenan Crnkić, generalni direktor svog života. Dakle, imenovat sebe generalni direktorom svog života sa svim ovlaštenjima i dužnostima i početi stvarati uspjeh kakav mi, ono što mi smatramo uspjehom i gledati da u ovih 86.400 sekundi imamo što više sreće. To je проблемот со животот. Можете да бидете CEO на вашиот живот, но не можете да бидете фаундер. Затоа што некој друг ве создал. За разлика од фирма, на фирма можете да бидете и CEO и основач. Но на животот не може да бидете фаундер. Liderstvo, znate kako ima na rečenica, liderstvo je raditi prave stvari, a management je raditi stvari na pravi način. Leadership is doing right things, management is doing things right. Dakle, šta su to prave stvari, šta je to što mi želimo sa ovim naših 86.400 svakog dana
i zapamtiti da se život svodi na godine koje ne znače ništa i na trenutke koje znače sve. Eto, ja vjerujem da smo uspjeli danas ovima koji slušaju bar učiniti ove trenutke malo zanimljivijim, inspirativnijim i pokušati ih inspirirati da krenu tim putem. Samo da krenu. Докторот има завршено на Харвард лидерство и тоа што е неговата порака, тоа што го има научено од сето тоа што го студирал во текот на неговиот живот е дека ние сме лидери на сопствениот живот. Порано на неговата визит картица пишувало дека тој е професор, доктор, бизнисмен, директор, меѓутоа денеска пишува само доктор Кенан Црнкич, директор, CEO на сопствениот живот. И дека генералната порака е таа, дека со свим овлаштенима и одговорности. Со сите овластувања и одговорности, дека генералната порака е таа дека ние сме директори и управители, одлучувачи на сопствените животи. Почитувани слушатели, се надевам дека ви бевме интересни во изминатите минути, дека се успеавме да ви убедиме барем да ја купите оваа книга која не е така скапа по тоа што гледам и да пробате малку да се оддалечите од нашето секојдневие кое навистина понекогаш знае да не зароби. Книгата е начин како не да избегаме, туку да се продлабочиме. Кога читате книга, обично луѓето кога одите во кафана и нели се пијанчите, вие бегате од своите проблеми. Или кога конзумирате некаква дрога, или кога сте со пријатели продлабочени во некаков разговор, вие бегате од вашите проблеми. Кога читате книга, вие бегате од тие проблеми, но влегувајќи малку во себе. Барем тоа чувство јас го имам. Купете оваа книга, пробајте малку да се смените, а по тоа што го видов читајќи некои пасуси, ќе се смените сигурно на подобро. Денес е 15.3.2022 година. Јас сум Љупчо Златев, главен и одговорен уредник на Радио Лидер и уредник на оваа емисија. Техничката реализација на Горан Лазаровски и Димитар Митровски, а преводот ова утро беше на Емир Шкриелј. На нашиот колега од еден босански медиум овде во Македонија. Ви благодариме многу, останете со 107,4, следува одлична музика, за некоја минута се надевам и вести.